До овај, шо е ова Ѓурѓевак? Ѓурѓевак. Јоргован. Не знам шо да земам, мора од ова Јоргован. Ми стигни, гледај. Але не се думај. Ау, Пипи, шо праиш? Да си го земиш дуело и да не се размислуваш многу, јасно? Тоа направив, Пипи, еве, и ќе го предизвикам тој мојо на дуел, ти кажам. Златичко, да ти кажам, јас само овој си го користам. На лаванда што мириса. Да. Значи, абе, цела зграда мириса на трева, на цвеќиња, како Братиндол ми мириса цела куќа, да. Ами ајде да земам и јас еден дуел вака. Јас од Боливач ќе земам, камилица, шо е ова? Ох, ле, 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 ле. Да мириса различито зградата. Различито, а бре, остај ме, нервозна сум да ти кажам, не ме гибај. Друго, јас не ни гледам да ти кажам. Абе ти, лесно ти е тебе, лесно ти е. Зошто, ма? Зошто? Нервозна сум, комшија, остај ме, не ме гибај. Со тој мојо воло. Јас ти викам, овој прашакот ќе го искористам дупло. Ем ќе ги исперам алиштата, ем ќе го предизвикам на дуел. Пак ли те тепаше? Не, бре, не ме тепаше туку. А бре, решив да му ги извам летните, да ги средам, знаеш? Да ги извам зимските, да му ги испеглам, да му ги исперам, да замирисат убо, зима иди. Кога гледам во едно сако, плик, срце, 500 евра внатре. И на пликот напишано „За мојата љубов“. Леле, леле, колку се прерадвав, бе, срце. Се исправ, се дотерав, се намирисав. Вечерта си реков, ќе падне некој динар. Ќе се средам, види ме каква сум, како рофја сум во глата. Ќе си купам боја за коса, ќе си купам некои штиклиња, си ги гледам 3 месеци, па ноктите ќе си ги средам. И чекам, чекам вечерта, ни плик, ни пари, ништо. Се враќа другиот ден од работа, море, Пепи, и ми вели: „Срце, си купив нови бандажи за колата.“